Незаконски ангажирал лица со договор на дело и направил милионска штета на буџетот. МВР поднесе кривична пријава против поранишниот директор на Здравствен дом Куманово, кој се сомничи за злоупотреба на службена положба и овластување. За вработувањата за кои немало соодветни одобренија од Министерствата за здравство и финансии, биле потрошени повеќе од 21 милион денари од сметката на здравствената установа. СВР Куманово поднесе кривична пријава против ФА 43 од Куманово поради постоење основено сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Тој постапил спротивно од одредбите од Законот за работни односи и Законот за трансформација во редовен работен однос. При тоа во истиот временски период ангажирал 68 лица со договор на дело, на кои незаконски им исплатил плати во вкупен износ од 353 573 илјади евра на штета на буџетот на Здравствен дом Куманово. Незаконските вработувања ги вршел во периодот од 2020 до 2024, кога прво бил вршител, а потоа назначен и за директор на Здравствен дом Куманово. Осомничениот не е вработен во здравствената установа, а на директорската функција дошол од друго јавно претпријатие во градот. Сања Димитровска, Сител телевизија.